23 април 2018 година. Преку францускиот Метеосиел и германскиот портал, еве, значи, ќе видите две мапи од француски и германски метео портал, превземени преку УХМР податоци, денеска најжешко во Гевгелија плюс 31 степен. Метео Велес во претходните метео објави тоа и го најави дека ќе се покачат температурите и над 30 степен. Еве, тоа и се случи. Гевгелија, плюс 31 степен. Демир Капија, 30, Скопје, Велес и Струмица, 29 степени. Вакво време се очекува и во наредните неколку дена, УВ индексот 7-8, треба да се внимава на отворено. Температурите, пикот, врвот, може да се искачат и до 32, можеби и 33 степени. Преодни локални врнежи со кратки грмотевици се очекуваат во крајните источни делови, можеби и во некои други делови од Република Македонија, но сето тоа ќе биде занемарливо. Во поголемиот дел од Република Македонија ќе биде сончево. Такво време некаде до кај петок, а потоа следи промена на времето.